Здраво живо, јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно моје видео. Овој пат ќе ви раскажам за една многу интересна и уникатна работа која што има само во Македонија. Знам дека многу од работите кои што ви ги кажувам едноставно звучат сензационалистички, дека ги има само кај нас, ама ова место го има буквално само во Македонија пронајдено, а тоа е гробница посветена на коњ. Односно цел еден храм посветен на коњ, меѓутоа таа гробница откриена кај нас и постои. Таа се наоѓа на еден фасцинантен локалитет наречен Пилав Тепе, кој што се наоѓа во близината на Радовиш. Тоа се ридови кои што имаат конусна или пирамидална форма, а мејнстрим науката ги води како некои стари вулкани. Меѓутоа, по мало истражување, јас дознав дека на тие простори постоел град и дека на тоа место постои уникатен храм како што го нема никаде на друго место во светот, а тоа е храм посветен на коњ. Остатоците од коњот се ископани, пронајдени се, меѓутоа повеќе околу коњот не се знае. Меѓутоа, самото тоа што имаме храм кој што е посветен на коњ е фасцинантно само по себе. Обично, знаете, има и други такви храмови, има во близината на Белград, има во близината на Солун пронајдено гробници, не храмови, туку само гробници на коњи. Меѓутоа, тие најчесто биле закупувани заедно со своите собственици, биле закупувани заедно со луѓе и не е толку ретко да се пронајдат остатоци од гробници на коњи од пред некаде 3000 години пред нашата ера до почетокот од нашата ера. Луѓето ги закупувале своите коњи затоа што до пред нашата ера луѓето имале посебен однос кон животните и кога некој толку многу му помага во животот, тој му оддавал почит. Меѓутоа, за оваа гробница што е пронајдена на Пилав Тепе е интересно тоа што во гробницата нема остатоци од луѓе, ни во низината близина, самата гробница е некаде околу 90 метри квадратни и било големо здание со две помошни простории. За жал голем број од видовите се разурнати, па да скоро нема ништо на тоа место. Меѓутоа мистеријата останува за овој коњ, раскажувањата на локалното население остануваат, а тоа се дека на тоа место било закопано златна кочија, затоа што овој коњ се верува дека влечел златна кочија, кого возел во таа златна кочија, која била намената на таа златна кочија, не се знае, меѓутоа тоа сепак останува како една мистерија. Остатоците од коњот се откопани од тоа место, меѓутоа не знам каде се однесени, претпоставувам дека се однесени во музејот во Штип, како поголем музеј, можеби во музејот на Радовиш, не знам, нема точни информации каде се тие коски од коњот изложени и тие работи што се најдени со коњот каде може да се видат. Меѓутоа факт е дека тие се ископани, дека таа гробница посветена на коњот или храм постои. Има верзија официјална која што кажува дека коњот бил жртвуван ритуално и затоа бил закопан таму. Меѓутоа, за тоа нема никакви докази. Тоа е сепак предпоставка на мејнстрим науката, значи оние имаат таа предност да ископуваат први и да креираат приказна на основа на тоа што ќе најдат на тој локалитет. Па така, не можејќи да си објаснат како некој направил гробница на коњ, а не на луѓе или храм, тие кажале дека коњот бил ритуално убиен, дека нозите му биле заврзани, како може да знаат дека нозите биле заврзани после толку стотици или јадници години. Положбата на коњот е едноставно легната, значи тој е ставен во лежечка позиција. Златото секако и златната кочија остануваат во рамките на теоријата, затоа што ништо од таа златна кочија не е видено. Значи нема во јавноста, не е изнесена таа златна кочија, не е покажена.
И случај имаме и во Баргала, каде што наводно се имаат ископано остатоци или можеби и цел златен конј, кој што многу од луѓето кои што работеле на ископување на локалитетот кажуваат дека го виделе, меѓутоа тој златен конј нема ништо. Да не навлегувам во таа тема за нашите артефакти кои што се изнесени од оваа држава и знаете дека ако ние си ги земеме артефактите македонски наши тука назад, големите музеи како Лувр, како Метрополитен музеј, како многу други музеи во светот ќе останат празни и ќе треба цела светска туристичка, историска фела да доаѓа кај нас, да ги гледат тие артефакти, затоа што потекнуваат од тука. Како што знаете, најскапиот артефакт во светот, кратерот од Корешница, е во Нью Йорк. Тој потекнува од Македонија. Меѓутоа, тоа е цела една тема за која што имам и снимано видеа. И така и со овие остатоци остануваат во доменот на теорија на заговор, затоа што малку се знае за нив. Меѓутоа, факт е дека локалитетот Пилав-Тепе содржи храм на конј, можеби единствен во светот, и го прави многу интересен и уникатен. Самото место е енергетско место, затоа што ридовите личат на некој вид пирамиди или конуси и има остатоци секако од градби, од стари градови, а порано нашите предци живееле во близина на тие енергетски места за да се полнат со енергија и за да ја користат таа природна енергија која што доаѓа од земјата. Така и овој локалитет Пилав-Тепе е фасцинантен локалитет. Се надевам дека некогаш ќе се разоткрие повеќе за него и за овој единствен храм на светот, можам да кажам, во кој што има остатоци од конј или животно. Меѓутоа, самата приказна храмот на конјот крал е интересна, авантуристичка, мене ме поттикна да истражувам. Се надавам и вас ке ве поттикне да истражувате и можеби па и вие ќе дознаете нешто повеќе, но во секој случај вреди да се знае дека имаме такво место во Македонија, односно уште едно од низата уникатни и ретки места кои што ги има само кај нас. Звучи тенденциозно кога кажувам само кај нас, но проверете, значи буквално нема никаде храм на конј посветен единствено на конјот. Како што кажав, има храмови со луѓето, со собствениците така наречени на конјот кои што се закопани со него, има храм на повеќе коњи, масовни гробници и така натаму и така натаму. Меѓутоа храм посветен единствено на конј, еден конј нема. Би сакал да знаеме повеќе за тој конј и зошто е тој толку специјален. И можеби со самото тоа што порано граделе храмови за животните, ќе омекнеме и ние малце кон нашиот однос кон животните тука во Македонија, затоа што ни е многу груб и ќе сватиме нивната вредност и богатство кое што они го носат на овој свет. Ете, отворив и оваа тема за конјот крал од Пилав-Тепе. Се надевам и беше интересно. Ако дознаам повеќе, ќе снимам и други видеа за многу од работите кои што ги истражувам. Како дознаам, отпрвен ве запознавам, подоцна планирам да снимам и подетални видеа. Се надевам и беше интересно ова видео. Се надевам дека научивте повеќе за нашата Македонија и за нашите уникатни места. Ви благодарам на вниманието што бевте со мене во уште едно мое видео, а ние се гледаме во некое мое наредно видео или низ нашата убава Македонија. До тогаш ви посакувам секое добро и се гледаме.